За половина мандат Иван Јорданов од ВМРО-ДПМНЕ ги колабира двете штипски јавни претпријатија, со што Штип се приклучи во целосно нефункционалните општини, рекоа денес во своето обраќање до јавноста од СДСМ Штип. Успеавте за само половина од вашиот мандат повторно економски да ги колабирате јавните претпријатија и сите општини каде што ја освоивте власта. За жал, денес граѓаните можеа да се уверат дека и Штип се приклучува во редот на нефункционални општини. Имено за само 18 месеци ја зголемивте цената на вода за пиење, ја зголемивте цената за собирање смет, ја зголемивте цената за одржување зеленило. Целото зголемување на цените на услугите го надополнувате со неработење и неисполнување на основните работни описи на јавното претпријатие Истар, затоа што пречесто има бројни дефекти во водоснабдувањето. Штип ни е претрупан со ѓубре кое не го чистите. Зеленилото насекаде е неискосено, а парковите се запуштени.